Кое е твоето омилено јадење со ориз? Има повеќе. Од оризот се прават многу повише јадење, меѓутоа нашето домашно ориз со кокошка или со домашен петел, што викаме ние по-селски. Една навика што ти помага во работата на нива? Позитивната енергија. Рано утро работа на нива или касно навечер? Рано утро. Колку дена во денот поменуваш на нива? Повеќе од времето се мине на нива. Кој е твојот најголем успех досега во секторот? Добро производство и добра натата. Како гледаш на иднината на оризопроизводството во регионот? Па гледам светла иднина, меѓутоа за сега добро ќе биде, али за светла иднина гледам. И затоа се бавиме со тоа производство. Теорија или пракса? Пракса. Почитувани гледачи, добро вечер во уште една емисија на Go Rural Podcast, кој што го спроведува локалната акциона група Плачковица. Овој подкаст е дел од проектот Од фарма до Вилјушка, кој што е европски финансиран проект, спроведуван од страна на мрежата за рурален развој. Ние како подгрантисти и партнери ги спроведуваме серија нови емисии и подкасти кај што дискутираме со теми поврзани со руралниот развој, земјоделството, алтернативните форми на туризам, производството на храна и сите активности кои што се вршат во руралните средини. За тема за оваа вечер го избравме оризот како стратешка култура на Република Македонија, кој што се произведува многу години во Македонија и е класичен пример каде што од фарма директно завршува како готова храна до Вилјушка што се вели. И Македонија има голема традиција на производство на ваков производ на оризот. Со нас гостин во оваа емисија ќе биде Тони Максимов од Чишина Облешово, долгогодишен производител, оризопроизводител во Македонија, индивидуален земјоделец, и со него ќе дискутираме со сите предизвици кои што се случуваат оризопроизводителите во Македонија. Тони, добро вечер. Добро вечер. Како сте? Добро, поздрав до вашата емисија, поздрав до гледачите, посебен поздрав до земјоделците. Посебен поздрав исти од нас. Благодарам што се озвате на поканата да бидете наш гостин. Еве за почеток. Како одлучите да станете оризопроизводител, ме интересира? Ние, така речено, се раѓаме како оризопроизводители, бидејќи од мали нози сме во полињата. Тоа е традиција една која ја наследуваме од дедо, прадедо, татко, син. И тоа не влече таму кај нас во производство, бидејќи исклучиво 90% кај нас се занимаваме со оризопроизводство. И така да од мали нозе го веќе наследуваме и го применуваме. Сега го пренесуваме на генерации, на синове, на наши деца и така го работиме тоа. Интересно. Значи, може ли да заклучиме дека оризот е многу значајна култура за Кочанскиот регион и за место вие кај што живеете? Може да се каже дека оризот кај нас во источен дел на Македонија е број 1. Значи, посебно Кочанската котлина, каде што доваѓам јас од тој регион, е исклучиво 90% посејано со оризова површина и сите скоро се занимаваат со оризопроизводство. Зошто баш во Кочани? Тоа прашање го имаат многу души поставено и тешко се одговора тоа, бидејќи прво Дали се климатските услови? Прво е почнен на оризот, започна да се одгледува во Струмичкиот регион, да знаеме. Меѓутоа климатските услови во Струмичкиот регион не одговараат за оризот. Ние, како Подрачје, како Кочанска котлина, се наоѓаме меѓу две планини, Плачковица и Осогово, и така доаѓа котлината на едно убаво место, така речено, дека ветровите се благи, меки, а доаѓаат сите реки од планините што се сливаат, најголема река ни е Брегалница, над неф имаме Калиманци како за наводнување сега користиме, пред тоа беше како река, сега веќе се направена како брана,
пред 50 години и ја користиме таа вода. Меѓутоа најголема придобивка од подрачјето што го имаме, нашето подрачје, нашата котлина лежи на геотермални води. И тоа е една од причините што го имаме најквалитетниот ориз на Балканот. На Балканот зборам. Значи не во Европа, на Балканот. Дали значи тие геотермални води сигурно има влијание, значи да речеме, геотермалните води, да, геотермалните води не дозволуваат ноќите да бидат ладни, да има онаа осцилација на оризот кој бара 160 оризови сончеви денове. Така. И тие денови ги имаме. Така. Доколку се посее на време, и таму сега и зависи од многу фактори сидбата, од вода и се. Меѓутоа како климатски услови ги имаме најдобрите климатски услови, затоа оризот е точно во кучанскиот дел. Поврзасните гледачи знаат, значи како треба. Меѓутоа, еве, дали за младите може да објаснеме што е потребно за да се одгледува ориз? Спомнавте дека јас мислам дека еден од најважните ресурси, нели, покрај почвата, водата. Водата е број 1, меѓутоа ќе ставаме и број 1 и желбата за да се кај младите да почнат да работат. А желбата се јавува кога ќе имат профит во самото оризопроизводство. А за да дојде до самото оризопроизводство, фактор број 1 е водата. Значи оризот скоро да вегетира цело време во вода. Тоа е интересно да го знаете. Во вода. Погодово по младите гледачи. И сега ние бидејќи површините кај нас не се групирани на едно место, имаме разцепкано земјоделство. И самите по парцели, што ги викаме ние парцели, површини, се одвоени со меѓи. Деами, тоа се деами, направени околу 5-6 сантима, со ширина и висина некоја си одредена, да не може да протекува другата вода кај комшијата, односно да има само испуст и така да тоа е интересно за да се работи, мора да биде цело време во вода. Колку е тоа длбочина вода, колку може да биде? На почетокот додека се плитка вода, бидејќи самото зрно мора да биде облиено со вода, тоа се да речем може 10-20 сантима, за да може да се прифане према водата, да може да фане кореневиот систем, доколку е подлабока водата, тоа веќе растение може да плива горе над водата и да не може да се фати за земјата. Така да најголема придобивка му е водата кај оризот, кога ќе почне да цвета и кога ќе почне да се формира самото зрно. Тогаш највише му треба и после третирањето мора да биде облиено, после третирање, секој третирање 48 сата мора да биде облиено до комплетно да биде со вода, за да може плевелите што ги користиме за против нив да бидат уништени. Добре, вака накратко. Во текот на годината, како оди распоредот за производство на ориз, ме интересира. Кога се почнува, кога е жетвата? Па, ние припремаме го март веќе, после зимски услови, веќе првите знаци кога ќе може да влеземе во површините, бидејќи тие се исто под вода додека се под снегови или под дожд, и таму кај што може да влеземе, сега се работи со механизација, многу е попријатно сега со трактори, имаме современи трактори, може побрзо да се работи, додека пред тоа се работело нешто рачно, нешто со жива стока што збореме и така да било малку потешко тој период, многу тешко, сега е полесно. Меѓутоа обработката почнува март. Тоа значи со орање на... Со припремањето веќе на... Ама мора да се одводнат прво површините? Одводнувањето го врши водостопанство. Ние имаме фирма која врши наводнување и одводнување. Добро. И за тоа си ние плаќаме кај нив и се тие должни да извршат одводнување. А одводнувањето треба да го вршат во текот на есента, кога завршува со жетвата. Последниот е жетва кога ќе собери, тие треба да ги одводнат каналите, за да може ние да имаме чиста површина на која после ќе влеземе за да може да обработуваме. Обработката е малку покомплицирана, бидејќи започнуваме со орање, па дрвање, па многу операции има во тој дел, за да после сега имаме нови современи ласери што излегува и ги ласираме да бидат рамни површините, доколку се порамни, подобро е, бидејќи оризот е еднаков веќе и површината на водата, што кажавте, е еднаква скоро на површините. И тогаш нема проблеми со ратењето? Нема проблем и тогаш е добро, за да самиот ориз веќе го кога контролираш, знаеш на секој ќош колку вода има. Така да
тој процес е интересен. Сега веќе променува тие примена на новите технологии во самото производство. Веќе сме добро совршени за сега ние со тој дел, бидејќи оваа година и ланската година имаше веќе третирањето се врши со дронове, веќе третирањето на самите површини, сидбата се врши веќе со дронове. Така да се усовршуваме во тој дел во оризопроизводство. И тоа колку време трае, да речеме март до од марта до октомври. До октомври. До октомври, меѓутоа периодично се работи, да речеме сега март до април негде почнуваме со обработка на самото земјиште и негде мај месец зависи од ситуацијата за пуштање на самата површина на водата во оризовите полиња и се пушта водата, тогаш веќе механизација не влекува. Да. Најтешкиот дел е што мора да го сееме со рака се уште. Рачно се сее. Сега кажавме има дронове, ќе почнеме и со тоа, меѓутоа за сега повеќето се сее рачно. Што значи тоа се облекуваат чизми? Се облекуваат чизми или може и боз да се влегува во нива и се влегува, се става тие дисази ги ние викаме, односно вреќи и си прави парцела на самата површина и сееш рачно. Мануелно. Да, идеш, ние викаме укрстуваме еднаш натам, еднаш назад или ќе го укрстиш на самата површина, зависи од парцелата како ќе биде. И тогаш веќе шом фрлеме семето и ја контролираме само водата. Количината на вода рековме да биде пониска, за да може самото растение да биде влажно и да се фати за земјата, бидејќи оно самото зрно кога ќе се фаќа за самата површина на земјата е многу нежно. И ако има длабока вода, ќе литне над водата и тогаш проблем. Не може да фати корен. Не може да фати корен, тогаш има проблем и затоа се контролира тај дел. И затоа ние викаме на оризот секогаш мора да му кажеш добро утро, добар ден, добро вечер. Значи да бидеш пристен цело време таму. Скоро цело време. И од сабајле и од вечер. И на пладнина и вечер да го контролираш. Да, се контролира во секој случај да нема длабока вода, бидејќи знае да некогаш и да дојде брегалница повише. Ние од брегалница исклучуваме наводнување од системот за калиманци што ние, меѓутоа знае неконтролирано некој пат се пуште повише вода и знае да ни направи проблем. Добро, како оценувате квалитетот на македонскиот ориз, на кочанскиот ориз? Успоредба со другите. Објективно, ако гледаме и ако ги земеме назад мерките за сите до сега што е проценено, кочанскиот ориз е еден, кажав, од најдобрите на Балканот. Ние, како кочански ориз, го имаме веќе и ќе го спомнем после, добиено златна награда во Брисел за најдобар квалитет. Кога веќе таму се разговарало како може толку квалитетен ориз да има, тоа е резултат на она што претходно казав, климатските услови ќе одговараат. Во Италија Сан Андреа се исклучува и кај нас сега се Сан Андреа е една од најдобрите, таа е брендо на кочанскиот ориз. Во Италија го користат исклучиво за детска храна. Значи тој ориз не, Сан Андреата. Го исклучиво користат за детска храна. Значи, толку квалитетен што тие не може да го постасат за детска храна да го прават. Додека ние го консумираме за исхрана, бидејќи кај нас пат технологијата е сосема друга. За време на Југославија, кога за време на назад во тој дел, кочанскиот ориз е нашиот ориз во секоја куќа во Југославија. Значи, кога кажат кочански ориз, се знаеше кочански ориз. Тоа беше бренд. Сега веќе е изгубен брендо и кочански ориз е прв регистриран производ во Македонија во 99 година, имаме и официјални документи за тоа. И тука се сите параметри на еден кочански ориз, кои состојки треба да има, што има, која калибража, зрното колку треба да биде. Која сорта? Збориме за Сан Андреа, исклучиво за Сан Андреа, тоа е регистрирано. И така да кочански ориз веќе има добиено златна плакета во Брисел. Тоа е резултат на тоа сето што го збореме како квалитет. Меѓутоа, за жал, трговците по профит го уништија брендот и сега ние бренд во кочанскиот дел немаме. Ние имаме прочитано во медиумите така, прочитам дека за жал се злоупотребува кочанскиот ориз, се увезува ориз од други држави, се препакува и се продава како кочански ориз. Кажеме, тоа е се резултат на трговците и неажурираноста на државата, бидејќи како бренд мораше државата се го заштити. Ние немаме против
никој друг што увезува ориз. Може да увезува. Меѓутоа ако ќе Ама не смее да се продава како кочански Тоа ориз. са. Меѓутоа ако ќе оди во трговија, сакаме да знаеме кој е кочански, кој е увозен, кој е италијански, да не ги Или, броиме да, сите. или било кој друг. А сега, у најлош случај, не сакаме нашиот кочански ориз да биде мешан со други сорти на ориз од страна на други увознички земји. Да. жало да се работи. Каде оди производството на ориз од Македонија во главно? И за која количина станува збор за производство? Моментално површина имаме ние околу 4500 хектара под ориз во кочанскиот дел. Или во тони колку тоа изгледа? Просек ставаме околу 600 килограма просек. Име тоа се околу 24 или 25 тона. Оризова арпа, таа површина и таа количина беше за време на жители кога имавме 22 милиона жители. Так. И сега, сепак сега остана. Не беше проблем додека беше како кочански ориз да го пласираме во било кој соседна друга држава. Како кочански зборам. Меѓутоа кога се изгуби брендот, кога не стана веќе кочански, кога почна да се меша, соседните држави видоа дека ние немаме тој квалитет што го нудиме и почна да се увезуваат од Грција, од Италија и од други страни. Наши ориз сега останува по кај нас, Во главно за Македонија. во магазините. Во магазините. Имаме денеска веќе имаме информација дека многу малку имаме извезено во соседните држави. На залиха имаме одредена количина на ориз. Државата сега сакаше да помогне за стоковите резерви да откупе. Не е уште откупен, бидејќи во тек се некои нивни активности околу избори, па се косе со закон и ние сега не знаеме и што да правиме на овој што го имаме. А за 10 дена очекуваме ново производство. Ново жетва. Ново производство. Ново жетва. Апелиравме ние како оризопроизводители, односно јас како председател на овој сектор на националната мрежа за ориз, кај премиерот кога бевме на состанок и кај министерот, имаме повише средби со министерот, веќе да се најдат промотори во соседните држави да го промовираат нашиот ориз, али како кочански. Како да биде брендот. кочански, да. И државата да застане да го заштите веќе. Да имат нивни знак, заштитен знак, инспекција да почне да работи. И кај нас во марките и во соседните држави, да кочански ориз си го добие повторно на место каде што си го наоѓаше за време од самото производство до денес. Така. Спомнавме, нели, традицијата на производство на ориз во Македонија е многу давно. Дури има некои податци дека во 6 век е донесен ориз во Македонија и баш заради тоа ми е чудно како можеме ние да не можеме да го зачуваме баш брендот кочанскиот ориз. Спомнавте дека во Брисел е евидентиран и регистриран и прогласен за најдобар и евидентиран како кочански бренд. Меѓутоа, самото заштита, контролата на увозот на ориз од другите држави, за тај претпоставам некаде. Па токму тоа си го направи своето за да ние го изгубиме како бренд и го изгубиме како квалитет. Тук сме немокни, ние сме само оризопроизводители, не сме трговци. Не можеме да успееме да го заштитиме, се уште работиме на таа заштита со Министерството за земјоделие, да може да го заштитат. Генерациите да може да ги задржиме, да може да произведат, бидејќи ако сега се вратиме назад, кажавме младите, меѓутоа младите не сакаат да го произведуваат, бидејќи во последните години работиме со загуба на оризот, бидејќи цената му е 27 производна, а откупната му е веќе 25. Со кои проблеми се соочуваат оризопроизводителите? Еден од најголемите проблеми е семенскиот материјал. Број 1 за да имаме квалитетно производство е семето. Не може да го произведеме, го увеземе Ниту може да го произведеме, ниту го може да го увеземе. Бидејќи ние сега користиме меркантил, мора да бидеме искрени. Нешто увезуваме од Италија, каже дека е семенски, меѓутоа не е семенски материјал. За да се добие семенски материјал, државата мора да застане, да гарантира. Имаме институт за ориз кој е запоставен,
буквално запоставен, нема средства, не работи едноставно. Не. Функционира али во склопот на факултетот земјоделски факултетот од Скопје за да може да функционира. Која беше намената негова, нели беше? Неговата намена беше многу добра. Да. Многу добра беше намената. Ако го земем пред извесен период, може би добри 10 години како почна приватизацијата, да кажеме сега тогаш веќе се уништи тој институт, иначе тие произведува семе. И ние го имавме За сите земјоделци. И тие ги укрстува семињата. Тие ги праве семињата точно онака како што одговарат на самото подрачје, на самиот регион, на самата светлина, така речено, на теренот. Меѓутоа, за жал, останаа без средства и бизнисот си го праве своето и остана така. Денеска ние, како земјоделци, како оризопроизводители, најголемиот проблем го имаме точно во семенскиот материјал. Немаме квалитетен семенски материјал. Семе меркантил, кој меркантил сега не дава добри резултати. Така речено, ние го викаме изроден. Добиваме по некои канали шверцевани од Италија, али и таму не е семенски материјал, бидејќи да, кој е семенски материјал, државата мора да стои за тоа. И ние буквално сега немаме никаков семенски материјал. И каде? Как се снаоѓа? Секој сам? Се снаоѓаме сега. Нели може да се од ланската година? Тоа е сега. Ние сега снаоѓаме вака сега. Јас имам ланска оваа година сегашја, ќе оставам од него, таа година ќе сеам. Меѓутоа една година кој ќе се изроди веќе тоа што викаме како семе, една година кој ќе нема да роди ништо, тоа ќе осетам стварно дека сам пропаднал. А тоа ќе се случи Се случи најбрзо. најбрзо за сите. За многу кратко време ќе се случи. Бидејќи чим државата, односно институтот не може да произведе семенски материјал, Го бараме ние преку влада, преку Министерство за земјоделие, потхитно да се вклучи институтот за ориз да може да се произведува семенски материјал. Тоа е број 1 за оризопроизводството. со вода, Вода зависиме од временските услови, како ќе бидат зимите со врнежи со снег, со дождове, така се полни Калиманска брана, тоа е хидрометеорен систем, Брегалница го взимаме од таму. И тие акумулираат цело време водата таму, додека дом, да кажеме, април-мај. да. И сега, по зависност од колку ќе има акумулирана вода, толку се површини пуштат. Оваа година имавме криза со тој дел, имавме околу 60, пред да започнеме веќе во мај месец, имаше околу 65 милиона кубни метри кубни и површините беа намалени. Значи од 4500 на 2500 ги сведовме. Ова година се Да, меѓутоа прогнозата беше дека ќе врне и почна врнежливите денове, така да горе што збореме ние планината тие сместена котлината на таков дел и браната е сместена во тие планини и се наполни вода доволно за да може да се пушти сета површина. Климатските промени како може да имат влијание врз производството на ориз во иднина, претпоставам. И сега има. И сега. И сега. Климатските услови имат најголемо влијание и сега. Еве оваа година осетивме дека промената на климатските промени ќе имаме лош резултат на ориз оваа година. Ќе има површини кои ќе дадат многу мал принос, бидејќи малку покасно се засеја, од причина што се чекаше за вода. Задоцни се идват. Оптималниот рок за сејба на оризот е 15 мај. Добро. Треба да заврши до 15 мај. Да заврши. Да. И после 15 мај е се ризик. Последните години сеевме покасно. Меѓутоа климатски услови беа наклонени према оризот. Оваа година не се веќе. Ноќите беа многу ладни, дента беше со високи температури, а оризот не трпе такво нешто, такви промени не може да трпи. И сега имаме површини кои ќе останат и неожњани, и зелени, не може да се оплоде. Неоплодени, бидејќи он има фази кога треба да се оплоде, па да формира зрно, па восочна зрелост и сега и дури сега бидејќи нема вода во браната, му е сопрена водата при крајот. Може да му треба на некои две наводнувања, некои уште едно наводнување, меѓутоа за жал браната нема вода и мораше да биде сопрена порано. Како ќе биде резултатот? Се уште не сме почнали со жетва. За 10 дена очекуваме да почнеме со жетва. Ќе го видиме резултатот. Не многу радува вака што го гледаме на терен. За жал тоа е. Имаме систем за наводнување кој е веќе 50 години стар. Амортизиран. Не може да се одржува. Водостопанство. Загуби на вода. Водостопанство и да сака да помогне. И сака да помогне, меѓутоа за жал тоа се на реки кога ќе дојдат дождове, бентове примитивни и ги носи.
Да. Се уште немаме ние захвати, оние модерни захвати, што викаме, па кога сакаш тогаш да пуштиш вода во полињата, во површините. Се уште сме на еден примитивен начин. Така. А кај го пасирате? Каде се продава ориз? Моментално имаме околу 6-7 преработени фабрики кои преработуваат. Од арпа што произведува? Да, за бел. Дел некои си го преработат, па си го продаваат по пазарите. А поголем дел овие што го преработуваат веќе се и трговци, и преработувачи, и откупувачи. Значи ние го даваме кај нив и тие си наѓаат пласман по маркетите, нешто за извоз, меѓутоа за жал многу слабо работат на таа тема. Како е цената? Цената на оризот сега моментално, ако земеме арпата, се движи од 22 до 25 денара на откуп, а нема откуп, односно се зема. Белиот веќе се движи 150 денара во зависност од квалитетот. Сега белиот ориз има квалитет. Прва, втора, трета класа. Првата класа е веќе 150 денари. Цената не му е висока, мора да кажеме, бидејќи со 150 денари еден килограм една фамилија 3 пати ќе јаде, така речено, додека другите се артикли се далеко поскапи. Да. Меѓутоа, проблемот е и тие 150 денари сега што се во продажната мрежа, во трговската мрежа, не се кај земјоделците. Земјоделците се со загуба. Ма збориме за 150 денари, бел ориз, Бел ориз. пакуван и во Може продажба. и, Или рефус. И рефус и пакуван тукас. Тукас. Да. Тукас. Таа цена 100 до 150 за во зависност од квалитетот, кажа. А Квалитетот зависи од кршот што го содржи во самиот ориз. Тоа е исто. тоа е во преработката со арпата која се преработува. Да, и има кршен ориз. Добро. И тој кршен ориз сега е далеко по пониска цена кога го зимат. И тој кршен ориз го нарушува и главното јадење, кога кажавме пред малку дека јадењето зависи од целото зрно. Так. Кога ќе се дегустира целото зрно. Додека ако е половинка, оно ќе се распадне и не е тај квалитет. И ние бараме онаа мерка кога беше 7% крш за прва класа. Така? Дефинитивно, тоа е прва класа и таа може да биде 150 и дефинитивно луѓето ќе знаат што земат. сега нема така? Не. Сега имат и до 20 до 30% крш во зависност кој како трговец сака да си го пласира на пазар. На пазар. Да. Посебно маркетите ќе ги земеме, тоа се приватни маркети веќе. Да. Они си го пакуваат и за да добијат во цена повише крш стават и сега дојде резултатот оно што го зборевме пред малку дека стои оризот. Значи оризот стои. Значи ние треба да го користиме, да го консумираме. Што повише консумира, повише се троши. Така. И сега граѓаните, еве имав една прилика ќе ви кажам случка. Во Србија, скоро кога бев, пријател и му носам ориз, вика сега ќе јадам ориз. Чекај кочански, никогаш кочански вика не јадам, бидејќи кидам ќе го земам кочански и кога веќе ќе го консумирам, не е тај ориз што ти ќе ми го донесеш да го ја консумирам. Значи проблемот е веќе во трговската мрежа. Кажавме пред малку. Злоупотребено името претпоставам. Значи продаваат сега било каков ориз под кочански бренд и го злоупотребуваат веќе И кочански ориз мора и кочански ориз, како кочански мора да излезе со оние услови што ќе ги предвиде Министерството за земјоделие, односно што е регистриран. Он е регистриран, кажавме, 99 година со калибража 1,4 до 1, 1,9 до 9, со бело-светла боја, ширина. И тоа сето мора да состои во самото пакување. Кој треба да го гарантира тоа? Производител, не. преработувачот на арбата, Државата. државата. Ние сме должни да произведеме квалитетен. Доколку не е квалитетен, ќе ни го платат како втора класа, првата класа ќе ни ја платат. Кога ќе оде во пакувањето, тука мора да се вклучи дебело инспекцијската служба. Што се пакува во тие пакувања или што се продава на пазарот? Да. Значи инспекторато на земјоделието. И самото Министерство за земјоделие главно. И затоа речеме, како бренд, Министерство за земјоделие мора да застане да го заштити. Тогаш може и самите граѓани на Република Македонија да бидат сигурни дека ќе јадат квалитетен ориз, дека нема да биде мешан со увозниот, како сега што го слушаме пластичен ориз и се плашат луѓето, со право се плашат. Да. Бидејќи И никој не може да им гарантира. Да им гарантира, бидејќи на самата паковка не гледаме ние. Јас имам дури правено така речено на опити приватно, кога ќе земеш веќе стварно не е тој ориз што пишува кочански. И штета е да го уништуваме ние сега за профити, да го уништуваме производството на земјоделските
производи, односно на оризот, тоа се случува речеме и со другите производи, меѓутоа со оризот посебно. Да, со оризот посебно. Се случува и со гравот, да речеме, кај што Со сели, со графа увезено Казахстан. За жал Македонија не знае да си го заштите своето производство, својата. Ние може да кажеме Македонија ќе биде најбогата држава на Балканот ако знае држава да си го заштите своето производство. Бидејќи ние сме регионално поделени. Кочени е со ориз. Да. Берова е со слива, да не ресенско јаболко. Градинасто е во Струмица. Так. А ние увезуваме од било која држава градинасто. Кога државата ќе застане да ни го заштите на земјоделците сето на производство. Тогаш и го заштите. Баш ме интересира како го подразбирате терминот да го заштити. Еве како да го заштити. Да го заштити дека тоа што ќе го купите вие како граѓани на пазарот ќе биде тоа што сам ја произведел. Значи нема одовоз, нема мешање. Тоа е заштита на еден начин. Добро. Другото, кога ќе ние го користиме препарати во оризот, меѓутоа тие препарати се користат кога самото растение има 3 до 4 листа во вода. Кој е периодот на вегетација? И тоа се препарати што го уништуваат коровот, да не му земат храната на самото растение на оризот. Додека ние кога ќе стане веќе за храна, за употреба, за жетва, ние воопшто препарати не користиме. Значи, нашите препарати немат никаква додирна точка со самото зрно, со оризот, ништо нема. Значи, еколошки, тоа се, значи чист еколошки кога ќе го продавате како коченски еколошки, тогаш и граѓаните ќе знаат што зема. Ама сега кога ќе го зема тако, а не знаеме од увозот што е влезен и како е влезен од увоз. И кога се смешат? И тогаш веќе не знаеме што е. И нема контрола. И нема контрола. Тоа веќе нема контрола, но дека кај другите култури, гроздето, јаболко, ако го земе, тие се третират веќе кога имат плод. Кај оризот е посебно еколошки, мора да поведе ред држава дека ние имаме еколошка здрава храна. Кажав пред малку дека тоа исклучиво се искористува во Италија за деца. Кина има, да не претерам, одреден број производи што од ориз праве страшно многу. Так. И го користат. Ние проблемот е и тука што кога го консумираме не знаеме да го преработиме. Кулинарството ни затајува во тој дел малку, може да треба маркетинг повише. Сигурно. Бидејќи Орис Андрејата што речеме, Коченскиот, кога го прават во кулинарството е 3:1. Што значи 3 чаши вода, 1 чаша ориз. Или 300 грама вода со 100 грама ориз. Додека увозниот може да биде сосема друг. Или овие сорти сега што ги имаме ние, имаме повеќе сорти веќе на ориз во кочанскиот дел. Да. Имаме ситна сорта која веќе не е таа. Не е интересна. Не е таа што треба да се консумира. Не е квалитетна. И за трговците е добра, за нас како земјоделци може да биде исто добро, бидејќи ќе даде малку повише количински, да. Ама кога ќе стоја веќе во амбарите, во силосите поново, ништо не сме направили. Нашата цел е да се користи што повише. Како да се направи тоа? Е интересира. Како ваше предлог како Национална земјоделска мрежа, како асоциација, како може да се пласира кочанскиот ориз да биде позастапен на трпезите, на домашните трпези во домаќинството? Само со добра реклама. Добро. Со квалитетен кочански. Гарантиран кочански дека во тој дел каде што ние ќе го произведеме, ќе го дадеме на трговците, дека тоа е тоа. Тогаш ќе има. Можете ли да гарантирате вие, производители, да го гарантирате? Ние производители го гарантираме, меѓутоа трговците не го гарантират. Бидејќи ми го зима како оризова арпа и тој го после преработува. Да. И му додава оној се што треба, каде што треба да влезе инспекцијата. Значи вие го продавате само како арпа, како бел ориз не? Ние можеме како бел ориз. Меѓутоа немаме време. Јас кога би го продавал како бел ориз, пример. Добро. А не можам да го обработувам назад. Значи нашата врска е да го преработуваме, да работиме. Имате после мислам и време и индустријски капацитет за да може тоа да го преработи, сега да го препакува, да дистрибуција да направите. Да, со новиот закон сега што е за задругите, нешто да се формира во тој дел во задруги, па да таму нешто работиме, али тоа со текот на време, тоа може. Има потенцијал за тако задруга. Па не имавме меѓутоа и тие задруги некако затаја у последно време, бидејќи трговците се синчир на нивно маркетирање, така речено,
и ти не можеш да влезеш во било кој маркет како индивидуален. Тешко се влегува, да. Ако го направат оној систем дека земјоделецот може да продава и на маркетот, да јас сега можам да си го пакувам и кога ќе го пакувам кочански ориз, и кога ќе гарантирам дека тоа може да го продавам и во маркетите, во било кој маркет, тогаш ќе биде и цената поприступачна и ќе биде квалитетот далеко подобар. Загарантирам. Тоа е една од мерките што ние ја нудиме дека може да има решение како да се тоа направи. Има ли расположение кај земјоделците тоа да се направи? Има. Производителите можат, сакат да го направат, меѓутоа кажавме проблемот трговците. Треба да се бори со нив. Не можеме. Дефинитивно не можеме. Додека државата не застане во заштита на земјоделците, на производителите, ние со трговците не можеме да се бориме. Дефинитивно ќе кажем, бидејќи тоа се трговци мрежа која е распространета низ цела Македонија, па и надвор од Македонија, и тие не гледат квалитет. Тие гледат профит. Дефинитивно. Може да гледат квалитет, за речеме некој кој што сака да плати поскапо, ама не кога станува збор за оризот. Лесно може да го изманипулират дека е кочански ориз, а уствари да продават друг ориз да продават. Да, тоа е така. Лесно може да го изманипулират тој на пазарот да биде така. Да, така е. Тоа е така. Добро, каква е идејата на оризопроизводството? Се уште да задржуваме, на некој начин ја задржуваме, бидејќи е традиција, кажавме. Младите ги некако убедуваме дека треба да останат. Министерството за земјоделие во овој дел помага, мора да кажам, искрено да бидеме, со обнова на механизацијата, со трактори, со комбањи, со средства дори излава за младите земјоделци, имаше го последните програми што ги имат. И тоа за жал младите не ја гледат идејата во оризопроизводството. Не се баш срекни со тоа. Не се. Морам искрено да кажам, не се срекни и јако ги убедуваме, меѓутоа не се. И со тоа што ќе кажем дека идејата на оризопроизводство ќе се намали во еднина. Доколку вака продолжи да оде во овој тренд на производство, овој тренд на продажба, овој тренд на пакување, ќе се откажеме и ние. Дефинитивно и ние ќе се откажеме, бидејќи сега не можеме, кажавме, кога ќе се пушти од првата парцела вода, оде до последната и мораме да го сееме. Меѓутоа, ако видиме дека сме со загуба, никој не работи со загуба. Никој не може да... Не може со загуба никаде да работи. Ние го сега успеавме како оризопроизводители да го вратиме оризот на стратешка култура. Па сега да се врати поново ко бренд. И тогаш младите верувам дека кога ќе види дека има профит, а има профит во оризот, тогаш мислам дека ќе само треба време. Можеме да ги заклучиме, да ги сумираме. Знам сега како што разговаравме, значи еден од главните проблеми е обезбедување на семејски материјал, кај вас земјоделци, да има квалитетен производ како кочански ориз, да се обезбеди, да речеме, водата, системот за водоснабдување е многу важен, и да се обезбеди брендот, да биде зачуван и да биде заштитен брендот кочански ориз. Да, тоа се три работи кои доколку се обезбедат, ќе има квалитетно и успешно производство и ќе има и пласман. И ќе има и пласман. Ќе има и пласман. И ќе има и заработка врз тоа. Има, дефинитивно ќе заработка, па сите работиме да имаме заработка. Така не работи џаме. Мене е интересно, значи сега ми ги спомнате сумите, 27 денари откупна цена, 22 денари, а некаде 150-200 денари е белиот ориз. Кај се губи таа сума, мене ми? 27 производна. Производна. Да го произведаме 27. Да го произведете на ниво на арпа. На арпа. Сета таа операција што до сега кажував е 27 денара, ја од кило ме кошта за да произведам. А омија зема веќе по 22 денара. Од купувачот арпата. Значи ти се веќе у закуп. 5 денари у старт. И затоа државата сега интервенира со оние 6 денара привремени, за да може да не одиме во загуба. Меѓутоа не е тоа решение за нас. За нас е решение да имаме реална цена. Ние бараме, бидејќи само еднаш можеме ние да добиеме печалка од оризот. Значи го продаваме и толку. Најмалку 50% од белиот ориз да оде кај земјоделците. Реалната цена на оризовата арпа треба да биде 50 денара. Збориме за Андрејата, 50. За да може да има 50 со ситната сорта која може да биде до 45, бидејќи кажавме дава малку поголема количина, за да може тога земјоделецот да стварно да почне да работи и да види нешто дека може придобивка. Во спротивно не може. 150 денари кажавме
на пазарот. Земјоделецот не добива ништо тоа. Само трговци добиваат. Тоа се неколку ланци на трговци, земе еден, па на друг, на трети, тогаш крајниот потрошач е граѓанинот на републиката и он го плаќа тоа, Сите го плаќаме. а уствари кај земјоделецот не доаѓа ништо. Да, за жал. За жал не доаѓа ништо, тоа оде во И тоа е доста Кај нив? обесхрабрувачко, за да им кажете ви на младите што ајде да видиме кој да биде земјоделец, мислам тешко да ќе се нафати некој на таква. општо земано во, кажавме, во Македонија земјоделието неко стагнира. Точно во тој дел стагнира, бидејќи не си го заштитуваме нашето производство. Нашето домашно. Да. Домашна пиперка, домашно јаболко, домашна слива. Значи, кога ќе го заштитиме тоа, сето домашно што го имаме ние во Македонија, кажав ќе бидеме најбогата држава и тогаш може би ќе се врати оној тренд. Сега Италија интересна, имам блиски луѓе кои сега одат во Италија берат гројз. Да. Чекајте луѓе. Италија со гројз. Тиквишијата, Ние гроз. тиквишијата ни тука гројзи Да, ние има. гроз. Ами кажував под кои услови ги бере и какви се условите, значи катастрофални услови во Италија. Али цената на неговата работна Труд, рака е, да. труд му е платена, дупло. Сега како тие со тоа плаќање и со тоа така речено неквалитетно гројзе горе што го имат по однос на нашето, имат поголем профит и може да ги платат, не ни е јасно на нас тоа. Па најголем дел, мислам дека претпоставам дека станува збор за тоа што сите оние со грозето кои што работат имат своји винари и своји брендови. Кај нас да речеме вие спомнавте најголем дел земјоделците колку од нив добиват го доведуваат процесот до бел ориз од Но, минимално, многу малку. Имавме еден период подалек првиот беше кога нашиот кочански ориз одеше во чоколадо. Добро. Пука го така речено и го става во чоколадо. Меѓутоа и тоа застана. Сега многу работи кои ќе почнат, па не продолжат. Но најверојатно пазарот Пазарот си го праве своето. Нели распадот на Југославија и така натаму пазар. Најголеми пазари ние ги имавме во Србија, Косово, Босна, дали Хрватска, Словенија претпоставам. помалку таму, повише Србија, со меѓутоа сега Србија и Косово веќе увезуваат од други држави. Да. И не знам, може би тука треба и државата веќе да преземе некоја мерка за да може да влеземе ние со нашиот, кажавме, кочански, не како ориз, како кочански. Збориме кочански ориз кој што треба да биде. Али тоа ќе биде макотребна работа за да се повторно врати како бренд и како квалитет и во Србија и во кај нас, посебно во Македонија, тешко ќе го вратиме ние сега. Изгубена доверба. И доверба, да. Тоа е. Нема, за оризот е проблем. Дури имаше, може би треба малку повеќе промоција за кочанскиот ориз. Знам дека имаше и манифестација денови на оризот. Сега ќе имаме исто. Го правите тоа? Го правиме уште. Не, таа традиција ќе се задржи, ќе се остане. Меѓутоа најголем Специјалитети со ориз да речеме вие да промовирате. па ги има кај нас. Меѓутоа за жал кажав, кога ќе отиде во западниот дел, сега ќе ви го кажам, кога ќе отиде во западниот дел во кулинарството, каде што се готви, проблем е. Дали домакинство да не знаат како да го средат или како да го направат, абе вика се раскашаве го ние викаме. Нема го целото зрно. Или ако нему или ако го направи другачи, а во стане живо па ми рупа не сакам да го јадам. Сега тука е проблем веќе. Треба да се консумира добро, да се направи квалитетно. Да се подготви. Да се подготви. Ние го баравме кога ќе бидат паковките, да имаме најмалку 5 рецепти на подготовка на самата тикета внатре ставено Да кажем како се произведува. Да. Односно како треба да се консумира, Како како треба е да се произведен подготви, како и треба како е да се- произведен. Да. Дека е еколошки произведен со сите стандарди и подготовката на самиот ориз за консумирање треба да биде така, како што ќе биде пропишено во тоа. Тогаш ќе имаме добар маркетинг и мислам дека ќе се врати довербата кај граѓаните. Во спротивно пак ќе изгубивме. Пак ќе губиме и секој на свој начин си го консумира и си го праве, а резултатот, кажавме, увозни ориз сега што го имаме и со овие ситни сорти дадоа го она што и самите домаќинки, викаме, што треба да го прават оризот, веќе го изгубија оној однос, што кажав, 3:1 или 4:1 и не бива. Не може, вика, не го бива ориз. Наоѓаат мана на оризот. На оризот, да. Зашто тоа што увозниот полесно се готви, полесно се... Па не. Увозниот може да се случи и да не се изготви како што треба и да крцка. Аха.
И тогаш кој ќе го јаде? Никој. Ќе го фрлиш. Може се случи ако малку повише додадеш вода во него, па да биде преварен, па уопште да немаш ни зрно внатре. А кога ќе дојде во кочани, во која куќа да влезете, кој ќе поврачите ориз да јадете, секое зрно посебно ода. Сготвено. Нема, ни едно не е залепено. Сите се посебно. Кој ќе ги ставиш се двоја дори. Па ова е голем адут и предубивка ова за афирмација да им кажеме на сите гледачи дека нашиот ориз, кочанскиот ориз е квалитетен, далеко поквалитетен од увозниот, а со цената не е нешто да заостанува, дури увозниот може да биде и поскапе. Да. И да ги поттикнеме, нели, да купуваат домашни производи. Ние од цело време тоа пласираме домашни производи, не само за ориз, за сите домашни производи. Кажавме да ги има, да може да ги купуват. Потико кај оризот, кажавме сега, е што повише да се консумира кај децата. Бидејќи е хранлив, здрав и оно е кочански ориз, пак ќе повторам. Да си го тражат кочанскиот ориз. По пријатели, по блиски, по било кој да си го добиват и тогаш тие ќе си го вратат и до вербата на кочански ориз. Ама мора и вие, и ние, како медиум, и вие како Национална земјоделска мрежа, да работите на прво маркетинг, прво на заштита, на заштитување на кочанскиот бренд, значи да се знае баш што треба да се одржи кочански ориз, да апелираме за контрола, да нема мешање нели на други сорти или увози, да речеме увоз. Тоа се сорти. Сорти Кратка вегетација со. Да нема мешање, можеби кај земјоделците можеби треба едукација да внимаваат и они да не ги мешаат сортите при продажбата и да се го заштитиме и да апелираме да се купуваат домашни производи. Со тоа си помагаме самите на себе, а од друга страна што кажавте дека има и за гарантиран квалитет. Полесно се приготвува, повкусен е кочанскиот ориз и покорисен е, па и да речеме и гарантирате дека е еколошки. Да. За гаранција гарантираме дека е сето тоа, меѓутоа кажавме, инспекторатот мора да излезе на терен 24 часа така речено за да го врати тоа сега што го говоравме. Значи да бидат присутни и при пакувањето, и при самата преработка, и сето тоа да може да државата добие доверба дека ние имаме квалитетен кочански ориз. Имате добри задачи пред вас. Спомнавме институтот да се зајакни, водата, квалитетот, контролата. Јас ви посакувам успех во вашата работа. Посакувам да ви се оствари визијата баш тоа што го спомнавте, да остане кочанскиот ориз како бренд и да можеме сите долго години да уживаме со брендот. Со кочански ориз. За овие избори ќе се надеваме дека ќе успееме и во наредна емисија најверојатно ќе збориме за позитивното. Би сакал да чуеме, да, повеќе за позитивно, со некои позитивни успеси, како што спомнавте дека награди во Брисел, на други места негде награди кај што има освоено кочанскиот ориз. Навистина се гордееме со него како производ и како храна. Се надеваме дека и трговците ќе имат веќе слух дека во тој дел имаме голем дел на земјоделци кои обстануваат од оризот да живеат со фамилии, па би сакал и кај нив да апелирам да го повише користат кочанскиот ориз, помалку увозниот. Добро, како дошол оризот на овие простори на Македонија, на Балканот? Како дојде? Ние сме многу млади за да знаеме како е дошол, меѓутоа традицијата кажува дека од дедоми, прадедоми што го имаме слушно, па и ние го пренасаме на младите генерации, дека е дојдено од Блискиот исток, таму само се имаше произведено ориз, меѓутоа строго било забрането да се извезува таа земја и никој не се давале да се изнесува, меѓутоа имало некој мудар некој од овие нашите, легендата така. Легендата вели така дека купува гуски кои консумираат повише ориз и тој ориз се внатре во нив и гуските се дозволени да бидат внесени во Македонија, односно навам во овој дел на Балканот и така го пренесува како семе и го вади после од гуските и го расширува постепено. Прво е било во струмичкиот дел и го после прошируваме кај нас и така да оризот си го има традиционално многу старо време како е донесен и како се. Инаку кочанскиот дел е исклучиво за ориз. Да. И така е дојден оризот на таков начин од гуските и ние си го сега традиционално користиме и мислам дека ќе остане и традиционално да се користи.
Тони, ви благодарам. Мислам дека направивме добра дискусија, интересна ќе биде за гледачите, барем ако не друго ќе биде едукативна, да поднаучат. Еве јас научив доста работи. Сум сакал да дојдам да видам. Секогаш ми е било фантастично како Оризот, знам дека единствена култура која што се саде во оризови полиња, нема друга така култура што се прави и е баш интересно за да ги информираме гледачите. Ви благодарам, ве поканувам исто како медиум. Ќе поканувам и останатите во Македонија, кога ќе бидат деновете на Оризот, нека пратат дата кога ќе бидат, повелете. Скоро ќе биде тоа. Скоро ќе биде, за 10 дена можда, тука сега нека треба да бидат. Повелете, ќе видите кои се традиции ги имаме од Орис. Тогаш имаме големо изобилство на од Орис, правени. Секакви производи и тогаш ќе видите како Оризот е злато. Рецепти. Ние го викаме бело злато. Бело злато, да. Бело злато. Тогаш ќе видите што значи Орис. Кочански. Поканата ќе дојдам и баш кој ќе видите вашите денови, сакам да ги видиме, да и вкусиме тие производи од Орис кои што се автентични за Кочанскиот регион. Добродојден сте, мило ми. Почитувани гледачи, тоа беше подкастот Одиме рурално. Завршуваме, се надевам дека бевшеме доста интересни со гостинот кој што разговаравме за една култура која што е многу значена во Македонија, која што се одгледува со години и години наназад, да не речем и векови, е присутна во Македонија и на трапезата кај македонците, и мислам дека треба да ја почитуваме и негуваме оваа култура, да како македонски производ го користиме во секојдневието и да го промовираме на онаму каде што може да го промовираме. Маркетингот е многу важен, спомнавме дека заштитата и брендирањето на Оризот, Кочанскиот Ориз, на македонскиот Ориз е многу важно за да може да опстане оваа култура во наредните, мислам, меѓу земјоделците, да се произведува и понатаму во Македонија. Пријатно.